Добар ден на сите, почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Она што пред повеќе од месец дена го најавивме со директорот на јавното предпријатие за државни патишта Зоран Китанов, а тоа е отпочнувањето на градежната сезона. Практично од овој период со отпочнувањето на градежната сезона го остваруваме. Значи во моментот во Република Македонија интензивно е отпочнато да се работи на реконструкција и изградба на регионални патишта, исто така реконструкции експресни патишта, реконструкција на регионални патишта и така натаму. Во моментов сакам да потенцирам дека се работи на два автопатишта. Едниот добро познат, тоа е Кичево Охрид, а вториот Миладиновци-Штип, кој што во текот на оваа недела ќе биде пуштен во сообраќај. Исто сакам да потенцирам дека се работи на 4 експресни патишта и на бројни околу 40-тина реконструкции. Заклучно во овој период и во наредните 10 дена ќе отпочнат 40-тина реконструкции на регионални патни правци. Сакам да потенцирам дека Охрид и Охридскиот регион е исклучително важен за нас и во наредниот период, почнувајќи од сега, интензивно ќе се работи на реконструкција, како што гледате конкретно тука станува збор за транзитниот дел на Охрид, популарно наречена туристичка улица. Исто така ќе се работи и се работи на делот на патот, стариот пат према Струга. Исто така во најава е дека во наредните денови ќе отпочне и патот за Радожда. Така да сето она што го најавувавме во изминатиот период, сега ќе биде во најголема мера остварено. Исто така сакам да најавам дека во наредниот период ќе биде исто така отпочнат и нов автопат, тоа е автопат од Скопје-Блаце, кој што исто така го имаме во владината програма. Така да со сите оние програми кои што ги има јавното предпријатие за државни патишта, кои што се преку Светска банка, преку ЕБОРД и преку собствени средства кои што има, вклучително тука и средствата од Македонија пат, сите оние средства кои што беа предвидени во нивните буџети, сметаме дека ќе биде исполнето во наредниот период. На тој начин сметаме дека капиталните инвестиции во Република Македонија за оваа година ќе бидат исклучително високи. Морам да потенцирам тоа во детали, може подобро и директорот да го објасни. Значи, ако гледаме првиот квартал во јавното предпријатие за државни патишта, 300% е повисок од ланската година за овој период. А овој квартал се уште не е завршен, така да сметам дека навистина, бидејќи станува збор и за отпочнување градежна сезона, вториот, третиот, четвртиот квартал, заклучно со крајот на годината, ќе биде многу висок и очекувањата кои што ги има владата, се разбира дека ќе бидат остварени во натамошниот период. Благодарам. Има ли најава? Ако може само директорот изгледа, ќе одговориме на прашањата сите. Добар. Може? Да. Добро, почитувани, добар ден. Драго ми е што денес со министерот сме овде во Охрид. Имено пред 3 дена започнавме 15 рехабилитации во Македонија, од кои што 3 подпаѓаат на Охрид во износ од некаде 186 милиони денари од буџет на јавното предпријатие за државни патишта и истите 3 делници ќе бидат рехабилитирани во должина од 18,2 километри. Тоа е делот на транзитниот дел во Охрид, кој што не знам дали 20 или 30 години не биле рехабилитирани. Исто така делот до Подмолје, до Радожда и сето тоа е предвидено по проект да трае до јули месец, но ја ви гарантирам дека мај месец ќе биде се завршено и во разговор со изведувачот имам лично уверение дека мај месец ќе биде завршено за се со цел зашто го форсираме за Охрид туристичкиот дел, туристичката сезона да ја дочека спремно. Исто така, отпочна со тендерска постапка за проектирање на делот од Охрид до Свети Наум, за да може наредната година да направиме една голема реконструкција на таа, така да кажам, рак рана на Охрид. Значи, севкупно, до крајот на март месец, ќе почнат во Македонија околу 40 рехабилитации во должина од 400 километри. Во јуни уште 15 и така натаму до крајот на годината 800 километри ќе бидат рехабилитирани во Македонија, а исто ќе се продолжи со работата на експресните патишта и на автопатиштата. Толку за сега, ако сакате прашања. Може околу патот кој ќе збора прав? На среди. Добар ден, во името на граѓаните на Охрид, на општина Охрид, сакам да се заблагодарам на Министерството за транспорт и врски, на владата, на министерот Цугаревски, на директорот Китанов за брзиот одговор на нашите заложби и барања кои што ги имавме и со покојниот градоначалник Јован Стојановски, кои што после ги продолживме заедно со нив ние за рехабилитација и реконструкција на главната градска артерија, тоа е улицата туристичка, која што е
да речам, најрепрезентативната улица во нашиот град. Туристите кога ќе дојдат, а и граѓаните на Охрид прво се среќаваат со таа улица, и ова многу ќе придонесе за безбедно одвивање на сообраќајот и за подобра слика на нашиот град. Исто така, сакам се заблагодарам за претходно извршената реконструкција према плажите до хотел Метропол на експресниот пат, и исто така да ви најавам дека од овдека ќе одиме на локација на 15-ти корпус, на влезот на Охрид од Битола, за да се запознаеме со состојбата, за во идниот период да го планираме и тој дел за реконструкција. Благодарам. За автопатот кој ќе зборува? Ајде, што сакате да кажете? Тука да се предежната тема. Имаше најава дека е застој, дека се чекало нов кредит. Ексим банка, кинес по Ексим банка, треба да даде дозвола за... Нов кредит за да продолжи застојот. Тоа го? Да. Лака. Значи, ние сега дојдовме по патот од Кичево према Охрид и може да одите и вие да видите дека се работи. А согласно временските услови очекуваме наредниот месец да отпочне се појако и појако да се гради. Делот што е од Ексим банка беа минатата недела кај нас, генерално таму е одобрено, но имаат процедура во влада на Кина и така натаму, но тоа верувам дека ќе се реши некаде за месец дена и тоа континуирано ќе продолжи да се гради. Ние од постоечкиот кредит имаме средство од 200 милиона евра, така да и без кредитот тоа ќе продолжи да се работи. Во моментот се работи, но нашата тенденција што е? Да не чекаме 2021 година, туку делот од Охрид, па како што дозволува према Кичево, да биде наредната година веќе 15 километра, ако се изградат, да бидат пуштени. Да не чекаме 2021 година, цел автопат да го пуштиме, значи парцијално, како се градат, 10 километра да се пуштат, 10 километра да се пуштат, значи нема ништо да застане, туку очекувајте уште поголем и поголем градежен бум. Не ли требаше да биде приоритет патот кон Свети Наум? Набројавте три патни правци сега, го споменавте и вие самите. Тоа е навистина во загрижувачка состојбина и големите реакции најважен за туристички развој. Значи, вака, сите тие биле во минатото проблем на Охрид, но од екс причини, еве, не биле третирани. Ние започнавме тоа што веднаш може да се започне, а делот од Охрид до Свети Наум, знаете, заради проблемите со УНЕСКО, мора да бидеме посебно предпазливи, има посебно проектирање, посебно елаборати се прават за животна средина, и заради тоа ви кажувам дека ова година ќе се проектира со одобрение и под надзор и на експерти од УНЕСКО и така натаму, за да може наредната пролет ова време да го стартуваме и да ја стартуваме и таа рехабилитација. Министерот може се пред две недели три кога бевте во Охрид дека ќе бидат одземени ингеренциите на општините Струга и Охрид во делот на плажите. Кога се планира такво нешто и запознаваме ли се со сето оно што се случува особено во струшкиот дел на крајбрежјето? Значи, сакам една работа да кажам, бидејќи тоа и на трибината тука кога бевме со премиерот го најавив. Очекувам наредната недела веќе во парламентот на Република Северна Македонија да влезе законот, така да најбрзо, тоа веќе ме работа на собранието, очекувам да биде донесен тој закон. Значи, во делот тоа значи дека во делот на надлежностите на плажите на Охрид, Струга и на другите ќе бидат под државата, нема да бидат под локално ниво. Зошто го правите ова? Не се задоволни од начинот на кој што општините ги издаваа плажите под концесија? Знаете ли што се случува? Поради ова што сега ме прашавте претходно, буквално заради тоа. Значи, поради сите проблеми за кои што очигледно локалните власти не можат да ги решат тие проблеми, државата смета дека на подобар начин тоа може да го направи. Во однос Значи, јас кажам, очекувам наредната недела законот да биде поднесен во собранието на Република Македонија, така да најбрзо ќе биде донесен. Мислам дека ќе има простор таа работа да биде завршена. Во однос на... Меѓутоа, дел работи зависат од собранието, не од министерството или од владата. Во однос на изградбата на минарето, нали, пашината џамија, би сакала да ве прашам дали сте запознаени дека повторно. Да, како што сум информиран, е дека во моментов управата за културно наследство постапува по она што вие сега ми поставувате по прашање, доколку се гради, значи да се утврди целокупниот увид и состојба и да, доколку има такви активности, да се донесат соодветни решени. Министер, имате ли информации, ме прашам, што се случува на Струшкото крајбрежје? Има
имаше огромни реакции од граѓански и организации, еколошки сдруженија и за палење на трски, за нелегални градби таму, буквално на самиот брекот крај брежето. Значи, покрај ова што вие го поставувате, дел пратенички прашања беа поставени во четвртокот, значи во делот што се однесува во надлежност на животната средина и дел во рамките на Министерството за транспорт и врски. Државниот градеж во неколку наврати има извршено контрола, зборувам се во делот на Министерството за транспорт и врски, каде што се извршени вонредни надзори и се донесени одредени решенија. Во делот на трската тие се и депоните се во надлежност на Министерството за животна средина. Укажани на општина Струга да прекине. Да, значи укажано и затоа дел од мерките кои што ги превзема владата на Република Македонија е предлагање на закон за одземање во делот на крајбрежјето, односно на плажите и централната власт да управува со тој дел на надлежности, односно да управува со плажите. Благодарам. Кратко, дали кога најавите со одземање на ингеренциите во делот на плажите, конкретно со општината, дали ќе се олесни ова на општина, дали ќе биде полесно во овој дел? За вас. Дали ова ќе биде полесно за вас? Се покажа во изминатиот период дека општините имаат потешкоти во однос на менаџирањето на плажите, пред све ради одредена луцидност на системот и на собствениците и на концесионерите, пропусти кои што се направени во минатото и тие процедури за издавање на плажите под концесија се заглавени моментално во судски лавиринти. И ние како локални самоуправи имаме ограничени ресурси во однос на менаџирањето на плажите и сметам дека и одредени локални влијанија кои што се на сила во моментов ќе бидат исклучени доколку ингеренциите на плажите бидат под ниво на државата. Дали со овој новиот закон што го предвидува и конкретно во делот на плажите, дали постоечките објекти кои што се веќе изградени ќе треба да бидат отстранети, ќе треба плажите да бидат вратени во првобитна состојба? Дивоградбите. Значи одма сакам да кажам, бидејќи изминатиот период имавме некои случаи такви, сакам да споменам една работа. За мене, законот е еднаков за сите. И апсолутно, се што станува збор за диво градби со донесени решенија, не со префрлање на надлежности од една на друга институција. Во оваа држава имаат институциите многу јасни надлежности, тие мора да постојат. Ако станува збор за општините, општините си имаат градежни инспекции. Доколку тие не постапат, постапува државниот градежен инспектор. И тука е многу јасна работата. Така да префрлање на надлежности, јас не сум надлежен, онај не е надлежен, нема да го прифатам, никако човек, никако мислите. Тоа пред неколку дена и го сообщив. Затоа, секаде, каде што, државата, во ситуацијата или општината има на, мора да се постапува по нив. Доколку не, следниот орган постапува. Доколку не, се соочуваат, се разбира, со санкции и со постапки. Благодарам. Благодарам и вас.